Почитувани пријатели на поезијата, на македонската цивилизација. Ми причинува голема чест и задоволство да кажам неколку зборови и како рецензент да презентирам одредени мои ставови и согледувања за првата збирка поезија на поетесата Виолета Сековска „Македонија“. Неодамна некои не убедувале дека наводно Македонците немаат древни корени и ние кои се занимаваме со истражување на древномакедонската цивилизација, не би сакал сега да ги повторувам тие зборови што тој господин ги кажал на овој убав ден на поезијата. Познато е дека на македонскиот полуостров се живее најмалку околу 2 милиони и 400 илјади години. Во Македонија луѓето одат исправени и гордо размислуваат и говорат најмалку 600 илјади години. Името Македонија и името Македонци го носиме гордо најмалку 77 илјади години. А нашата писмена традиција, јазична традиција, културна традиција трае најмалку 102 илјади и 12 години, ако се точни податоците што ги дават антрополозите и другите истражувачи, дека најстарата стихотворба на светот, која ја дешифрирав, датира некаде со 100 илјади години пред наша ера, а таа е напишана на една плочка со димензии 2,5 на 2,5 сантиметри. Значи, треба сѐ што имаме во меморискиот архив на македонската цивилизација да знаеме да го чуваме, да го цениме и да го предадеме на другите генерации. Кога тоа го зборувам, ја имам предвид најстарата стихотворба на светот, која е напишана на древен македонски јазик и со древно македонско писмо, кое денес е многу слично на нашата кирилица. Ил. Сл, ма, ил. С, ма, с, илем. Ил, ма, сл, ил. А тоа ќе рече сонце. Само мајка, сонце. Со мајка, со иле, сонце, мајка, само сонце. Оваа стихотворба е стара најмалку 100 илјади години пред наша ера. Еден друг стихотворен текст од Мамутската колиба или на руски Мамонтова екурја, која се датира некаде со 41 500 години, гласи: И урау, утып гор вр, до хилит, ес живи тышт гр, пир реалут, рсма, мил или, лп ст, ал лп. На денешен македонски јазик гласи: И на Урал, на тап врв на горите, летот на духовите, и со живиот тешт на горите, пир реалут, рис на мама, на ма, мил на или, леп сио, ал леп. Намерно ги дадов овие стихотворби за да послужат како репери, за да видиме како звучел нашиот јазик и како преку македонската писмена традиција стигнале тие до денешен ден. А тоа секој што тука е присутен, за да може кога ќе прогледа низ поетскиот калејдоскоп на Виолета Сековска ќе ги согледа разновидните културни слоеви на недрата на македонската цивилизација и ќе ја открие убедливата вистина: Македонија и сѐ што е македонско се брани и со убавина. Тргнувајќи од длабочината на непрегледните далечини на илјадолетијата на Зета Македонија, на македонските митолошки зачетоци на Ил, Ма и Иле, најмалку од околу 100.000 години пред наша ера, ќе се спознае објективната вистина за љубовта, за животот и смртта, за борбата и непокорот, за развојниот ген на Македонецот и Македонката од некогашната Зета Македонија, од океанот на Атлантида до океанот на Тиха и од заледените мориња до Индискиот океан. Значи, оттогаш се описменува светот на световите, светиот свет на Македонците, за да живее и зрачи со ум и разум македонизмот со палеолитски континуитет. Времињата се менувале, териториите се стеснувале, но останале името Македонија, писмото македонско, јазикот македонски и народот на зетот Пир Македонски, за да сведочат за македонската палеолитска и неолитска револуција, за палеолитскиот и неолитскиот континуитет на незапирливата македонска цивилизација, низ делбите и поделбите, низ маките и радостите, низ мракот на ропствата и светлината на светот на световите, над ѕвездите, галаксиите и на острите 16 краки зраци на македонското сонце низ премрежињата на илјадолетијата. Македонските зурли и тапани ечат пред и после хоризонтите, а македонските камбани ѕвонат од историјата и од истрајноста на македонските цркви и манастири за македонски незаборав, за весели свадби и секаква последна почит при умирање, за буни, делби и кодирање на вечна и света Македонија, на вечните Македонки и Македонци, кои ги чувале, почитувале и чуваат гнездата, праговите и огништата на своите прамакедонци и прамакедонки, кои раѓале и раѓаат сѐ уште горди, непокорни, достоинствени Македонци и Македонки од родот на Филип Втори Македонски, на Александар Трети Македонски, на Клеопатра Седма Македонска и на сите други знајни и незнајни Македонци и Македонки. Тука сме сите со ген и со јазик македонски. Во првиот поетски калејдоскоп на поетесата Виолета Сековска, која храбро и својски се впуштила во длабочината на вековите и илјадолетијата, низ просторот и времето, и како временска и вонвременска хроничарка и верничка на чувствата македонски, ја здогледала, ја осмислила, ја овековечила разновидната и разноликата убавина на зорите и горите, на реките и патеките, на тревата и вревата, на полетот на птиците над полето во пролета македонска, каде се паметат и пеат спомените и мечтите и вечните желби на скромните и добрите мудри Македонци и Македонки, низ илјадолетијата, на времето и невремето, на древноста на говорите и изворите, на идолите и симболите на слободата на светата мајка Македонија, великата земја на ма. Тука се продорите низ прозорите, и одот по коридорите, и по линијата на зборовите, кои во редоследот на долините, рамнините и врвовите на горите се согледува изгреј сонцето, зајде сонцето, немирноста на ветровите и опасното бранување на брановите, на секоја песна, на секој стих, на секој збор, од говорот на предците, од сплетот на убавината на говорите македонски. Се е тука, само треба да се сака, да се прочита, да се сфати и прифати пролетната убавина на мајските македонски песни над песните, на една од прекрасните распеани Македонки, од Македонија, од Македонија со песни за Македонија, од Македонија како предбиблиска и библиска песна над песните.